Љубителите на метал музиката денес имаат можност во дома на младин во Штип да ја проследат промоцијата на деби албумот на групата Харкем. За неполна година членовите на групата успеа да го снимат првиот студиски албум, кој е насловен Депарш Корс. Албумот содржи 6 авторски композиции, од кои 5 се испеани на англиски јазик и една композиција е инструменталка. Албумот е снимен во Скопје, во приватно студио, кај Евгени Каревски Гени. Чи започна крајот на 2015 година, финишира некаде околу март-април 2016. А тој период до сега собиравме некои финанси за да успееме да направиме албуми, физичка копија на албуми. Се спремавме и за промоција и еве вечерва имате шанса сите да слушнете, ќе го промовираме целиот албум. Многу малку групи во земјава се одлучува да свират прогресивен метал, а групата Харкем со своето 4-годишно постоење успеа да не наметне овој вид на музика кај младите штипјани. Ние сме единствен штипски бенд кој работи со авторска музика моментално. Се надеваме дека тоа ништо го има направено, ќе потикне други млади дечки кои се занимаваат со тоа да створат нешто свое, бидејќи тоа останува и понатаму. Првиот компакт диск на групата Харкем е подпомогнат и од Штипскиот дом на млади, кој понатаму ќе продолжи да ги поддржува сите млади уметници во Штип. Домот на младите е во мисија да ги поддржува младите и сите оние кои што сакаат да работат на полето на културата и уметноста. Овој пат имаме можност да соработуваме со бендот Харкем. Тоа е локален бенд кој го издава својот прв албум. Издаваштвото е на Домот на младите и оваа вечер во 21 часот ќе имаме можност и сите млади штипјани ќе имат можност да ја проследат промоцијата на албумот. Домот на младите вечерва ги отвори вратите за сите заинтересирани кои сакаат да ја проследат промоцијата на првиот албум на групата Харкем.